Дневникот на Сител. Во студиото со вас, Валентин Николовски. Почитувани гледачи, добро вечер. Во централниот дневник на Сител ќе гледате. Секоја четврта фирма не издавала фискални сметки, покажуваат контролите на УЈП. Во пресред на празниците, фокусот на контролите ќе се стави на угостителските објекти. За владеачката партија, Конгресот поставил стратегија и визија за модерна, стабилна и европски ориентирана Македонија. За СДСМ најавите на ВМРО-ДПМН е дека до пролет ќе се случат промени, се најави за предвремени избори. Никакви бегалски кампови нема да се градат во Македонија, дециден Антонио Милошовски. Од СДСМ не отстапуваат од тврдењето дека власта подготвува антидржавно и национално предавство. Македонскиот документарен филм Приказната за Силјана Тамара Котевска освои наградата за најдобар филм и за најдобра камера на престижниот фестивал Интернационални документарни награди во Лос Анџелес. Специјалниот американски преговарач за Украина Келог тврди дека договорот за запирање на војната е многу блиску. Остануваат две главни отворени прашања: иднината на Донбас и нуклеарната централа за Порожје. За подготвеноста на Дирекцијата за заштита и спасување за престојната сезона на снегови поплави, екипираноста со кадар и механизација и други прашања од незиниот делокруг, во тема на денот со Стојан Чангелов, директор на ДЗС. Секоја четврта контролирана фирма не издавала фискални сметки, покажуваат податоците од контролите што ги спроведе УЈП. За да се намали деночната евазија, а во пресред на празниците, кога сите угостителски објекти ќе бидат полни, УЈП фокусот ќе го стави токму на нив. При секоја четврта контрола инспекторите од УЈП констатираат неиздавање фискални сметки. До крајот на ноември годинава, Управата за јавни приходи веќе спроведе околу 4000 контроли за регистрирање на готовинскиот промет, што представува зголемување за 2,5 пати во однос на истиот период минатата година. При тоа, изречени се над 2500 глоби, а за 113 даночни обврзници изречени се мерки за забрана за вршење дејност, односно запечатување објект, велат од Управата. Во пресред на новогодишните празници, инспекторите биле на 3500 советодавни посети во продавниците и угостителските објекти, за да ги информираат за најчестите неправилности со цел на времена корекција и нивно усогласување. Иако на советодавни посети, инспекторите констатирале фискални апарати кои немаат налепници од овластен сервисер. Кај некои се појавуваат оштетени пломби, а кај одреден број обврзници беше детектирано дека адресата на која е регистриран фискалниот апарат не соодветствува со реалната локација на работењето. Утврдено беше и неуплаќање на дневниот промет во банка, како и неводење книги на дневни финансиски извештаи, велат од УЈП. Од Управата велат дека во наредниот период ќе има засилени контроли на евидентирањето на готовинскиот промет, а главен фокус ќе им бидат угостителските објекти. Даниел Василев, Сител телевизија. За владеачката партија, Конгресот поставил стратегија и визија за модерна, стабилна и европски ориентирана Македонија. За СДСМ најавите на ВМРО-ДПМН е дека до пролет ќе се случат промени, се најави за предвремени избори. Никакви бегалски кампови нема да се градат во Македонија, дециден Антонио Милошовски. Од СДСМ не отстапуваат од тврдењето дека власта подготвува антидржавно и национално предавство. Вчерашниот конгрес на ВМРО-ДПМН е денеска тема на партиски препукувања. Од владеачката партија сметаа дека конгресот поставил стратегија и визија за модерна, стабилна и европски ориентирана Македонија. За таа цел реизбраниот лидер Мицкоски најави и освежување на партијата од врвот до најниските структури. За СДСМ пак најавите на ВМРО-ДПМН дека до пролет ќе се случат промени, се најави за предвремени избори, а целта според партијата е да се спаси Никола Груевски. Визија за модерна, стабилна и европски ориентирана Македонија. Вака ВМРО-ДПМН ја представува стратегијата Македонија 2030, која вчера ја усвои партискиот конгрес на седницата во Кавадарци. Стратегијата се заснова на идејата дека државата мора да излезе од циклусот на краткорочни одлуки и да воведе долгорочен план и систем за управување, а тоа се создава преку институции со силен интегритет, конкурентна економија и општество засновано на вредности и национална самодоверба.
Документот ја позиционира ВМРО-ДПМН како политичка сила подготвена да ја превземе одговорноста и улогата за ова државничко лидерство. Покрај стратегијата како клучен документ, вчерашниот конгрес ја отвори и вратата за внатрепартиски освежувања, кои напролет треба да резултираат и со посериозна владина реконструкција. Лидерот Мицкоски веќе најави дека партијата ќе добие освежување од врвот до најниските структури. Се очекуваат нови лица во тимот подпредседатели, нов извршен комитет и нови председатели на локалните ограноци. Планот е некаде во март Мицкоски до собранието да предложи нови имиња во својот кабинет. Иако не се исклучува како можност, од ВМРО-ДПМН велат дека во овој момент нивната цел не се предвремени парламентарни избори идната година. А во СДСМ се убедени во спротивното. Според нив, најавите на ВМРО-ДПМН е дека до пролет ќе се случат промени, се најави за предвремени избори, а целта според партијата е да се спаси Никола Груевски. Зошто се подготвуваат избори на пролет? Сакаат по секоја цена да се обидат на било каков начин, не бирајки средства ниту методи да обезбедат уште 4 години власт, а во тие 4 години да си обезбедат амнестија за себе, целосно да ја изолираат Македонија, да продолжат да крадат, да ја претворат во азил центар за сите своји криминални членови. Тоа особено важи за нивниот шеф, кој доколку дојде до промени во Унгарија ќе ја загуби заштитата од Орбан. Затоа намерно се работи на тоа да не заобиколуваат коридорите, да се пропуштаат мигранти, да се стопира европскиот пат преку конфликти и измислување на нови услови, се вели во соопштението на СДСМ. Од партијата веќе најавија дека и тие почнуваат со внатрепартиски промени по поразот на локалните избори, а оставки си поднесе целото партиско раководство и извршниот одбор. Лидерот Филипче веќе најави дека планира со нови лица да ја врати поддршката што некогаш ја имаше неговата партија. Александар Спасовски, Сител телевизија. Никакви бегалски кампови нема да се градат во Македонија, дециден Антонио Милошовски. Според него, стратешкиот договор со Велика Британија предвидува инфраструктурни проекти, но за изградба на железници, автопатишта, болници, а не за мигрантски кампови. А по излегувањето од ЕУ договори за борба против нелегалната миграција Британија, вели, подпишала со сите земји од Европската Унија и Западниот Балкан. Но од СДСМ не отстапуваат од тврдењето дека власта подготвува антидржавно и национално предавство. Опозицијата прашува кој му дал на Мицкоски право да преговара за мигранти. ВМРО-ДПМН категорично негира дека Македонија ќе гради кампови за британските мигранти. Пратеникот Милошовски вели дека стратешкиот договор со Велика Британија предвидува инфраструктурни проекти, но за изградба на железници, автопатишта, болници, а не за мигрантски кампови. Договори за борба против организирана нелегална миграција. Британија има подпишано со сите земји од регионот и од Европската Унија. Британија, откако излезе од Европската Унија, со сите земји од Западниот Балкан, но и со самата ЕУ, склучува вакви договори каде што Британија ја враќа легалната основа на Frontex, таму каде што Македонија и земите членки на Европската Унија, земите кандидати имаат легална основа за борба против организирана нелегална миграција и заштита на границите, тоа го прави Британија со овој дополнителен механизам кој што е комплементарен со Frontex. И на крајот, нема подобар демант за ваквите спинови на некои опозициони партии од изјавата на британскиот амбасадор, дека британско-македонскиот стратешки договор потврдува и предвидува инвестирање во инфраструктура, во економија, во безбедност и во образование, но не предвидува бегалски кампови во Македонија. Од СДСМ пак не отстапуваат од тврдењето дека власта подготвува антидржавно и национално предавство. Опозицијата прашува кој му дал на Мицкоски право да преговара за мигранти. Ова ли е големата економска вест која Мицкоски ја најавуваше со наводниот договор со Обединетото кралство? Дали за носење мигранти од Британија е направена проценка на безбедноста? Дали се предвидени ризиците? И најважно, дали имаме одговор на прашањето зошто Британија ги одбила, а ние би ги примиле? Развиени финансиски силни европски држави, Шведска, Британија, Германија, имаат огромен проблем да се справат со овој предизвик. Нивните граѓани протестираат секојдневно токму за овие проблеми.
Британија прва има проблем со мигрантите кој трае предолго. Ако овие високо развиени земји не можат да се справат со проблемот, нема да може ниту Македонија. Ова општество не може да го издржи ова. Нема цена што треба да се плати. Темата дека Македонија ќе стане прифатилиште за мигрантите кои во Британија не добиваат азил, ја актуализираа британските медиуми со тврдење дека земјава ќе добива пари за секој примен мигрант, а за возврат Македонија ќе треба да им овозможи да добијат азил или работни дозволи во сектори во кои има недостаток на работници. Владата ги негираше овие тврдења, а од британската амбасада испратија соопштение во кое се вели дека двете држави соработуваат во борбата против организирана нелегална миграција, но без повеќе детали. Диспина Тодоровска, Сител телевизија. И време е за тема на денот со директорот на Дирекцијата за заштита и спасување Стојанче Ангелов. Добро вечер. Добро вечер. Господин Ангелов, некако не навикнавте изминатите години и сега летоска како директор на Дирекцијата за време на пожарите, но и претходна како директор на ЦУК, да постојано да ве гледаме таму каде што се случуваат природни стихии, но еве при поплавите сериозни оние во Преспа, па и во Чешиново облечува, не ве видовме, не беа толку опасни или? Генерално, ако гледаме од животно загрозувачки аспект, поплавите воопшто не беа опасни, односно во ниту еден момент, ниту еден човечки живот не беше загрозен, но би ги оквалификувал како штетни, бидејќи предизвика одредена штета врз кутрите и онака сиромашни луѓе кои што живеат во овие преубави македонски села во Источна Македонија, во тој регион, во Кочевското поле и околината, затоа што повеќе подруми беа полни со вода, односно по метро, метро и пол во зависност од позицијата на куќата, но и многу посеви, многу обработливо земјиште беше исто така поплавено, можеби висината на водата не беше многу висока, но доволна за да направи штета врз посевите на овие изнамачени луѓе кои што живеат впрочем токму од таа активност. Дирекцијата за заштита и спасување би се активирала тогаш кога би имало некоја животно загрозувачка состојба или тогаш кога ние реално би можеле да помогнеме, но генерално координацијата оди преку Центарот за управување со кризи. Во овој момент директор на Центарот за управување со кризи е Мухамед Али, кој што го имаше тие денови во јавноста. Да, повеќе во Преспа, но тоа што беше интересно во изминатиот период е оние свлечишта на земјата на водно. Бевте во увид и во Шипковица. Па јас сум еден од првите кои што алармираше за зидот на, впрочем, кој што и ограда на државна болница во Наводници, така, или клиничкиот центар, во насока кон водно, каде што самата ограда се сруши, алармирав подолго време, се додека таа не се сруши, не беше сватена сериозно. Потоа, уште во периодот додека бев директор, организиравме неколку координативни средби со представници на градот Скопје, на општина Центар, на Министерството за здравство. Веќе имаме промена на неколку министри кои што пробуваат да го надминат овој проблем. Сега зборувам за зидот кој што представува непосредна опасност. А состојбата со свлечиштата е многу сериозна и таа е од поодамна. Урбанизацијата на водно, посебно на делови за кои што стручната јавност, еве ако не целата, поголемиот дел од стручната јавност тврди дека не смеело да се гради, а сега на некои места имаме не само индивидуални стамбени објекти, туку и малку погабаритни згради, токму така, висококатници, кои што може во одреден момент да предизвикат свечишти да се лизнат. Зидот се уште стои така, ништо не се случило. Не, имаше уште во времето додека Арман Таравари беше министер за здравство, мислам дека течеше постапката за распишување на тендер, бидејќи е малку специфично, таму не се работи само за зидање на зидот. Околу собственоста и... Не. Друг проблем е, зидот ќе се иззида. Од другата страна, оној тесен пат кој што минува над клиниките, под него има многу подземни води и некоја стара водоводна инсталација за кој што не може да се утврди од кога потекнува, кој стопанисува со неа, но генерално овде имаме вода која што извира и тече. Така. И ако само се поправи зидот повторно после известно време ќе дојде до негово рушење или загрозување, така што проблемот е комплексен. Улицата е под надлежност на општина Центар, зидот на здравство, додека исто така ингеренција има и градот Скопје. Сега ако таму има подземни води што претставуваат проблем при сериозни дождови како што беа во изминатиот период и што веројатно ќе се случат и во наредниот,
Колку е сериозно тоа што се случува на водно со слечиштата и дали може да се случи катастрофа од која што после ќе треба да се менаџира на начин на кој што нема да биде пријатен? Знаете, јас меѓу другото станав познат и по една изрека, која што впрочем ја користат војните, полициските единици, па и сите останати институции низ целиот свет, safety first или безбедноста на луѓето на прво место. Поаѓајќи од ова начело, јас верувам дека има загрозени објекти на падините на водно и треба многу сериозно да биде сватен овој проблем и да не чекаме да се случи штетна последица која што може да загрози човечки животи, но и да одземе човечки животи и тоа повеќе, за да се реагира. Но од оно што може да го видам во јавноста, веќе институциите работат. Во Центарот за управување со кризи се одржаа неколку координативни средби на оваа тема. Таму покрај директорот се разбира остана низа врвни професионалци кои што си работат посветено, одговорно и кои што се грижат за оваа проблематика. Но сепак ваквото кревање на јавната свест, како што го правите вие како медиум, е исто така многу значено, бидејќи понекогаш луѓето и самите кои што живеат таму мислат дека нема да се случи таква штетна последица, дека состојбата не е толку опасна, бидејќи тие таму живеат и таму се навикнати. Но ние сме нагледани на куп видеа од целиот свет, вклучително и во нашата држава, каде што свечиштата може да направат многу голем проблем. Ете во Шипковица луѓето ги иселија и таму имаме сериозен проблем. Но се поставува прашање дали луѓето таму требало да изградат куќи. Ако се почитувале законите, прописите, не верувам дека некој ќе дал дозвола таму да се изградат куќи, но не верувам и дека во Шипковица некој бара дозвола за да изгради куќа. При последниве поплави слушнавме од луѓето, од соговорниците на нашите репортери, дека главната причина за излевање на реките и каналите повторно е неисчистени и запушени водотеци. Каква е сега состојбата на територијата на земјава? Имате ли представа дали новата локална самоуправа може да се справи сама или треба да бара помош од вас? Од оваа позиција имам помалку информации, сепак Центарот за управување со кризи ја врши таа координативна дејност, активност на ниво на држава. Па во дирекцијата за заштита и спасување, како што впрочем зборува самото име на дирекцијата, би се јавиле тогаш кога би имало загрозување на човечки живот или на имот, но генерално сум информиран за состојбата. Главните канали најчесто се добро исчистени. Поголем проблем представуваат секундарните канали, второстепените, кои што самите граѓани, жителите кои што живеат околу нив, знаат да ги користат за фрлање на отпад или некој од нив да се изгради дури и објект во нив. На тој начин, затоа што немало со години, можеби со децении, вода во тие канали или имало многу малку вода и тие наивно верува дека веќе овде вода нема да тече, но има една стара народна изрека, онаму каде што течела вода пак ќе тече. Прашање на време е кога. И тие се тие и оние терцијалните, третостепените, најмалите канали кои што беа, да речем, недоволно исчистени, но верувам дека за ова директорот на јавното предпријатие, односно АД Водостопанство, може да ви каже многу повеќе. Само знам дека со работат на терен со сета расположива механизација, меѓу другото во разговор со председателот на владата на седница на влада наредниот период треба да помине точка со која што ќе биде додадено поголема количина на гориво за разлика од порано, со која што ќе можат дополнително да продолжат да работат во текот на целата година. За механизацијата. Точно така, за механизацијата, бидејќи сепак и тоа чини значително пари, бидејќи сега ова предпријатие мислам дека направи максимум, но треба да се размислува и за зголемување на капацитетите за да можат повеќе и поквалитетно да се грижат за сите овие одводни канали. Следи зимската сезона, за сега прогнозите одат во прилог дека барем овој месец дека нема да има снег, но колку сте вие како дирекција подготвени за снег и евентуални мразови, поплави, како што знаеме, патем ќе го чистите ли повторно патот до Галичник, зашто станавте познат во јавноста? И тоа беше еден знак на добра волја, бидејќи сепак тој пат од аспект на број на луѓе кои што живеат таму не спаѓа во приоритетните патишта, бидејќи таму зимно време живеат неколку луѓе. Прашање сега мислам дека постојано живеат две личности, со тоа што ако работи еден познат и убав мотел, тогаш имаме повеќе луѓе внатре, но како и да е, оваа материја ја регулира јавното предпријатие за заштита и одржување на регионални магистрални патишта. Тие се одговори за чистење на патиштата, како директор на ЦУК
овој период пред да почнат, не овој период, значи јас значително порано минатата година излеговме со координативни средби на кои што ја разгледувавме прогнозата, значи какви снегови се очекуваат, какви врнежи, што треба однапред да се преземе. Сега ја немам таа координативна улога, то верувам дека директорот на ЦУК или службите во ЦУК веќе имат одржано вакви координативни средби. Не слушнав некое јавно соопштение, но тоа не значи дека вакви координации не се одржани, бидејќи улогата на Центарот за управување со кризи, доколку дојде до, повторно ќе кажам, загрозување на луѓе, на животот и здравјето на луѓето, на материјални добра, тие да ги координираат сите институции. Тие координираат, вие сте оперативата, кај вас се камчикот, како се вели, и за добро и за лошо, за да функционирате? Во случај на поголема несреќа, ние имаме капацитет да помогнеме и во случај на поплава, и во случај на поголеми снежни врнежи, бидејќи имаме соодветни тимови, можеби не се во најдобра кондиција би рекол, но сметам дека можеме да одговориме на такви задачи. Еве во овој момент можам да кажам дека имаме 420 пумпи за испумпување на вода и до оваа бројка дојдов по моето доаѓање во дирекцијата, пумпи кои што за жал не се употребувани минатиот период, можеби се употребувани неколку од нив, еве нека се и десетина, можеби 20. Но моја намера е да ги поделиме овие пумпи во локалната самоуправа или на други институции кои што имат неопходна потреба, бидејќи 420 пумпи од најмалите кои што испумпаат по минимум 200 литри за една минута, па до големи мислам дека беа до 6 тона за една минута. Што друго ви треба, еве, во смисол на екипираност, било со кадар, било со механизација? Колку буџет за следната година е планиран за вас, ќе ги задоволи ли вашите потреби? Буџетот од прилика во рамките од минатата година и со тој буџет ние можеме да крпиме, би рекол, но генерално договорот е доколку чекор по чекор се појават нови потреби, ние да побаруваме па со ребаланс на буџетот да добиеме средства, бидејќи досега и во ЦУК и во ДЗС секогаш кога требале средства во една, би рекол, конструктивна атмосфера со премиерот и со владата, сме ги добивале потребните средства. Во овој момент знаете дека постои интенција да се формира една институција од двете, можеби тоа докаде е тој процес? И тоа имаше исто така влијание врз буџетирањето на следната година, бидејќи сега буџетираат две институции, но по спојувањето ќе имаме доста различна состојба. Докаде се законските измени, подготовката? Мислам дека најцелосните информации ги има вице-премиерот Димовски, подпредседател на владата, бидејќи, како што и повеќе пати сум истакнал, оваа влада даде највисоко значење на овој процес на реформи или на спојување на овие две институции, но и генерално на создавање на еден интегриран систем за управување со кризи, заштита и спасување или цивилна заштита. Процесот е во тек и мојот фокус по доаѓањето во дирекцијата е ставен на оперативниот дел на дирекцијата, затоа што навистина начекав дирекција која што е во екстремно лоша состојба, а нуди многу. Внатре има прекрасни луѓе, извајте за тоа што го нудите или што го ветивте минатиот пат за време на огнените стихии, ангажиравте 352 чинам нови пожарникари и тогаш рековте дека дел од нив, што најдобро ќе се покажат, ќе бидат професионално ангажирани. Ангажиравте некој? Ова е проект на владата, сите овие луѓе кои што се дел од овој проект, значи преку Агенцијата за вработување, до 31 декември имаат договори, сите се уште работно ангажирани, доаѓаат на работа, имаме одреден број во дирекцијата за заштита и спасување, но најголемиот дел одат по локалните територијални противпожарни единици, во поголемите условно речено градови низ државата, а веќе понатаму останува на локалната самоуправа, на градоначалниците, дел од овие луѓе да ги задржат понатака, затоа што во некои градови со нив многу сериозно се работи. Ќе го издвојам, например, градот Кавадарци или дирекцијата која што ја предводам, каде што овие луѓе поминаа, би рекол, доста квалитетна обука и се на еден начин готов производ, кој што и тоа како може да бидат употребени во пресрет на новата сезона на пожари. Невиновна е темата тракторите. Ќе дојде брзо сезоната на пожари. Нивното сервисирање, обуката на пилотите, кои што ги немаме, што да се очекува до летната сезона со леталата. Патем и уште едно дополнето прашање, ако ги исклучиме Леонардо хеликоптерите италијански, кои што можат да се пренаменат и за гасење пожари, ќе набавите ли нови летала против пожари? Пред летото, кога ја преземав позицијата директор на дирекцијата за заштита и спасување, во дирекцијата затекнав само еден пилот и ниту еден
функционален ертрактор. Набрзо потоа склучив договор со двајцата пензионирани пилоти, кои што и претходната година јас ги убедив да прифатат таа позиција. Со нив договорот го склучив на 2 лета, односно договорот е активен и ова лето нив ги имаме на располагање. Значи во овој момент тие се под активен договор во дирекцијата, иако сега нема некоја значајна работа, но кондиционираат и ги држат леталата во функција, така што за ова лето од сега можам да кажам дека и сигурни 3 пилоти, четвртиот пилот во јануари или во февруари заминува на обука, кој што веќе делумно има завршена обука, но од некои неправедни причини беше отстрнат од работното место, потоа тој покренал судски спор кој што јас го прекинав, го вратив на работа, го еднаш веќе беше во Шпанија да лета на овие уреди за летање, но исто така петиот пилот пред неколку дена добив согласност од Министерството за финансии, се разбира, откако претходно имав еден конструктивен разговор со премиерот за вработување на петиот пилот. Процедурата е во тек оваа недела, значи првите работни денови од оваа недела ќе објавиме и формален оглас за прием на еден пилот, кој што веќе е најден, извореден пензиониран пилот, воен пилот, кој што летал со сите можни борбени авиони, но и борбени хеликоптери, кој што е експерт за оние ниски летови кои што се потребни за ертракторите. Но ја користам ова прилика да ги повикам сите пилоти кои што имаат барем 400 часа, пожелно е многу повеќе, лет со кои што имаат професионална дозвола, да дојдат да поразговараме, можеби ќе го најдат своето место во дирекцијата, бидејќи одговорот на вториот дел од вашето прашање, јас сериозно размислувам за набавка на уште 3 ертрактори, од кои што најмалку еден двосет веќе преземав одредени активности во оваа насока. Верувам дека до средината на овој месец ќе имам малку повеќе информации, а веќе идната година ќе имам сериозни информации дали тој процес може да започне онака како што треба, бидејќи е комплексно. Не се само парите во прашање, тогаш кога ќе се обезбедат пари, почнува процедура за набавка. Во овој момент ертрактори на пазарот нема и кога сега би ги платиле, би се чекало со години. Генерално било кој тип на противпожарна опрема, од најситната па до најкрупната, ја нема на пазарот. Постои голема побарувачка, бидејќи пожарите не се само кај нас, тие се во целиот. Еве, за крај, најинтересно во последниот период е Safe City, менувањето на табличките на службените возила. Дали вашите специјални возила имаат регистарски таблички со друга боја и дали за нив ќе важи Safe City? Safe City важи за сите возила, освен за оние кои што со закон се ослободени на ограничување на брзина, кои што имаат се обележени со светлосни и звучни сигнали. Дел од возилата веќе се со новите таблици, како што доаѓа период за регистрација, така ги добиват оние портокалови или какви да се црвени таблици службените возила. Но јас го поздравувам проектот Safe City. Навистина ќе воведе ред во сообраќајот. Safety first, реков на почетокот на овој интервју, безбедноста на граѓаните на прво место. Нормално е како нов проект во почетокот да создава голема нервоза и неприлики, токму затоа и постои овој пробен период кога нема казнување од еден месец. Генерално досега се идентификувани 2 слабости, а тоа е немањето толеранција од неколку километри. Верувам дека тоа ќе биде коригирано во следниот период. И може би она идеја на булеварите да биде разгледано ограничување од 60 километри, но јас идам редовно во Брисел по неколку пати годишно во НАТО, во седиштето на НАТО. Во Брисел ограничувањето 50 километри, никој од тоа не прави драма. Таму е поинаку малку од подземните сообраќајници и надземните. Кога ќе се навикнеме, ќе излегуваме. Целосно е различен сообраќајот, не можеме го споредиме со скопскиот. Ќе излегуваме, да, но има многу возила, веруете, има многу повеќе возила. Тоа што ние мислиме дека во Скопје има најголема гужва, само наша перцепција. Јас сум возил повеќе пати со мое возило низ Истанбул, низ Милано, други големи градови кај што има навистина сообраќај. Ние само така ќе видиме како од нова година или од 1 февруари како ќе бидат штеди човечки живот и тоа е најважно. Ви благодарам за гостувањето во тема на денот. Благодарам за можноста. Македонскиот документарен филм Приказната за Силја на Тамара Котевска освои наградата за најдобар филм и за најдобра камера на престижниот фестивал Интернационални документарни награди во Лос Анџелес. Специјалниот американски преговарач за Украина Келок тврди дека договорот за запирање на војната е многу блиску. Остануваат 2 главни отворени прашања: иднината на Донбас и нуклеарната централа за Порожје. Македонскиот документарен филм Приказната за Силја на Тамара Котевска триумфираше на 41-те интернационални документарни награди во Лос Анџелес, освојувајќи наградата за најдобар документарен филм.
Воедно филмот ја освои наградата за најдобра камера. Жан Дакар, кинематографот на приказната за Силјан, ја освои оваа награда за најдобра камера. Документарниот филм покрај во овие две категории беше номиниран и за најдобра режија. Ова е мојот најличен филм досега. Го посветувам овој успех на сите документарни војни ширум светот, вели Котевска. И да признанијата важат за едни од највлијателните во светот на документарниот филм и се сметаат за еден од најсилните индикатори за успех во Оскаровската трка. Добитниците на оваа награда често се наоѓаат меѓу номинираните, но и меѓу добитниците на Оскарите. Наградите се доказ дека се зголемуваат шансите за освојување на Оскар на приказната за Силјан и тоа во двете категории во кои се надпреварува во престојната Оскаровска сезона. Потестиот избор за Оскарите ќе биде објавен на 16 декември, а финалните номинации на 22 јануари 2026. Филмот, кој веќе е откупен од National Geographic, веќе предизвикува силен меѓународен интерес и го поставува македонското документарно творештво на значајно место во глобалниот филмски простор. Picked up by Nat Geo, and this was the dream come true because we've been affected by Nat Geo's work since we were kids, really. So this is definitely a dream come true, and I wanna devote this award to every independent documentary filmmaker who I know what they're going through. I know what fight they're going through. Please don't stop documentaries, even though we are living in a very hard time for documentaries.